Ај, викам да отидам до партијата, не можам да седам дома. Знаеш како е у партијата, се зачленуваме да избегаме од жените. Ќе кажеш, одам на месен одбор, а ти право у кафанта. Таа де карши бишкарникот на овој со еврото. Дојдох, гледам децата се со главите долу. Викам, шо е бе, деца, некој да не ве закачал? Ши леже да не испијал две-три ракии и ви мавнал по една? Викат, не, шефе, тажни сме дека те нема. Дек ме нема бе, те сум, еве ме, тук сум. Да не си ни луд, шефе, викат децата. Викам, на вас? Не, бе, дека на вас да се љутам. Љут сум на народот, да му ебам народот. И вие, коалиционите, сите у ќошки ги ставам да ги ебам. Е, зошто бе, шефе, на народо? Зашо е глуп, не гледа колку арно му е со мене и со ДУИ. 15 датума доби за Европска Унија. Радиодифузна му укина. Сега и струјата ќе му ја укинам. Платата расте, бензинот расте, зејтинот расте. Европа дојде, сичко имаме. Казина имаме, марихуана имаме, ете, додека сум ја премиер и Северна Северна ојде на европско фудбал. Не ме сакал народо, па и у Северна Кореја не го сака народо лидеро. Ама мора да му ракоплеска и да му скандира името и да го гласа. Шо има да ме сакат? Мене у фамилијата си ме сакат. Па одамна не сме више за љубов, тока бевме млади, како вас. Мене никој не ми плеска на толку добрина шо им направи. Име им смени. Не сетија колку свиличко беше, кути зајченце, миличко, свиличко. Им лизна само, го лапнаа. Е, децата мои у партија многу ме сакат. И ми викат, де бе, шефе, не биди разочаран. Па ти пет пати оставка даде. Тој народ не ти ја прифати и сега нема да ти ја фане. Ај да видиш колку те сакаме, ќе ти скандираме. Да викаме Зоки, Зоки, или да викаме Заев, Заев. Им викам, викајте Зоки, Зоки, тоа ми е помиличко. Вака звучи као да сум ве заебал. Ако викате Заев, Заев, има две-три деца со говорна мана, ќе заебат нешто. У пиар дека мене работат. И така, мои албански медиуми, сите три што дојдовте, тие скандират. И јас викам, кај ги давам ја овие деца за една оставка? Не ја давам, нека пукнат тие од без алтернатива. И ако предат при мене, пак ќе пукнат, ама од лапање тендери. Видејте, тоа е оној вицот исто, ама не е исто. Ако утре пак ме заебат, јас ќе пукнам од мака. Ако јас ги заебам, пак јас ќе пукнам од мака од ДУИ. Треба да им дадам премиер, претседател, па и ништо нема да остане за шпреса беса. Ама кој е заебан има право да се луте. А за народо, пак нека гласа за ВМРО да го ебам народо. Мене странците ме гласат, народо ќе емигрира у странство, там нек се буни. Тука нека ќути и нека пуши, ако има пари за цигари. Ај, чао, одам да си легнам, гледаш како сум црвен у лицево од ова скандирањево, како дизаепамје.